На регионалните надпревари во футсал во машка конкуренција за основни и средни училишта од источен регион, фудбалерите на основното општинско училиште Димитар Влахов од Штип и средното општинско училиште Славче Стојменски од Штип го освоија првото место. Ова е голем успех и за двете штипски училишта, кои после овие резултати се стекнаа со право на учество на државно првенство и спортска гимназијада во друштвото на најдобрите екипи во Македонија. Учениците од основното општинско училиште Димитар Влахов од Штип во полуфиналето со 4:1 го совладаа основното општинско училиште Дедо Малешевски од Берово, додека пак во финалето штипските ученици со минимални 1:0 беа подобри од основното општинско училиште Брахи Мелодиновци од Куманово. Овие регионални надпревари се одиграа во Велеса во спортската сала Гемиџи.